екселенци, почитувана македонска јавност, врз основа на член 70, би сакал да предложам и очекував дека тоа ќе го направи собранието, па и очекував дека тоа ќе го направи владата, а тоа е точка на која што ќе ги разгледуваме актуелните состојби, односно она што се случуваше минатава недела во однос со проблемот кој што го имаме со Република Бугарија и по однос на францускиот предлог за кој што се дискутира во текот на изминатите денови. Имено очигледно денес на владата приоритет е да во скратена постапка и со европско знаменце дополни дневен ред со точка на која што ќе можат да се одберат подобните судии кои што ќе треба во идниот период, кога ова владеачко мнозинство и оваа влада ќе биде во опозиција, да ги бранат нивните интереси и да ги бранат од сето она што го имаат направено, а имаат многу направено и затоа сега преку судски совет, преку закон за работни односи ќе се дава можност да подобните судии за оваа власт судски совет им го продолжи рокот за пензионирање, односно од 60 продолжат до 67 години и тоа е приоритетот на државата. Во моментов сметам дека ние како парламент треба да ставиме точка на дневен ред и да побараме премиерот, министерот за надворешни работи и сите вклучени министри и структури од министерствата во проблематиката што и така која задира Република Македонија дојдат и поразговараат на пленарна седница. Во ситуација кога повеќе од 10 дена Република Македонија е точка број 1 во соседна Бугарија и кога нашите прашања се отвараат и се решаваат и се разговараат на начин на кој што се разговараат, а сето тоа го гледаме од медиумите, и за жал владата не реагира по одредени претензии и говор на омраза и сето она што се случува во соседна Бугарија, најмалку што треба и очекуваме е дека ќе се стави точка на дневен ред, односно точка врз основа на која што ние ќе продискутираме за нашево прашање во нашиот парламент. Срамота е она што се случува за Република Македонија да се зборува по парламентите во регионот и во Европа, а ние овде да молчиме. Најмалку што треба, колеги од власта, е да дадете подрачка да го надополниме дневниот ред со точка информација за минатиот предлог или предлогот кој што беше предложен од страна на француското претседателство за Република Македонија и она што значеше тој во изминатиот период. Предизвици и недостатоци на францускиот предлог. Тоа би била точката на дневниот ред за која што треба да разговараме, а не да бидеме фокусирани на суди.